Според податоците за досегот и за уделот во вкупната гледаност на телевизиските станици на локално и регионално ниво, содржани во прегледот на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни услуги на Македонија, Телевизија Кочани ја зазема првата позиција според процентот на гледаност. Имено, просечниот дневен досег на нашата телевизија остварува покриеност од 0,61%, што е двојно поголема од останатата локална конкуренција. И уделот во вкупната гледаност во локални рамки со 0,44% е за два пати поголем во однос на другите. Дури регионалните телевизии, од кои некои со просечна гледаност од 0,41% или уште помала, поприлично заостануваат за Телевизија Кочани, што е уште една потврда за професионалноста, објективноста и квалитетот на емитуваната програма. Споредбено со податоците од мерењата во локалните телевизии од другите региони, Телевизија Кочани котира мошне високо, особено во термините за Дневникот, документарните и репортажните емисии. Во прегледот се наведува дека најбројни се гледачите на возраст од 30 до 40 години, како и од 60 до 70 години. Процентите велат дека програмата на телевизијата повеќе ја следи женската популација отколку машката, и тоа за околу 3%. 42,9% од гледачите се изјасниле дека најмногу ги гледаат вестите, потоа 21% филмовите, па музичките емисии, документарките и репортажите. Овие податоци делуваат мотивирачки кај вработените во Телевизија Кочани во настојувањето на гледачите да им понудиме поразноврсна и поквалитетна програма, а во сферата на информативните емисии, побрзи и пообјективни вести и информации. Посебно внимание ќе се обрне на атрактивните технолошки решенија, како што е, на пример, новонабавениот дрон за снимање од височини. Од друга страна, уредувачката политика во иднина ќе биде во насока да им се посвети поголемо внимание и простор на најмладите, кои се мошне значаен дел од телевизискиот аудиториум.